На полноќ заврши изборната кампања за локалните избори што ќе се одржат утре и почна изборниот молк. Денеска, ден пред изборите, своето право на глас може да го остварат 1882 лица во казнено-поправните домови, лица кои се во притвор, внатрешно раселени лица, како и немоќните и болните кои го побарале тоа од општинските изборни комисии. Внатрешно раселените лица гласаат во прифатилиштата каде што се сместени, болните и немоќните лица во нивните домови, а избирачите кои на денот на гласањето се наоѓаат на издржување на куќен притвор, гласаат во местото каде што ја издржуваат мерката. Гласањето и денеска и утре на денот на изборите почнува во 7 и ќе трае до 19 часот. Утрешните локални избори ќе се спроведуваат на 3480 избирачки места во 80 општини и градот Скопје. Право на глас имаат 1 814 644 избирачи. Во изводите на избирачкиот список се запишани 1 735 682 гласачи, 77 080 избирачи се на привремена работа или престој во странство, 1882 лица се на издржување казна затвор или се во притвор, а девет гласачи се запишани како внатрешно раселени лица. На локалните избори учествуваат кандидати за градоначалници и за советници од 19 партии и коалиции, а 64 се од групи на избирачи. Вториот круг од изборите е закажан две недели подоцна, на 29 октомври. Ова се шести локални избори во Република Македонија.